Незадоволни од оценењето на платите, дел од вработените во градската општа болница 8 септември утре излегуваат на мирен протест. Во дворот на болницата за време на паузата од 13 до 13:30 часот, медицинскиот персонал ќе го изрази својот револт поради проблемите со фондот за здравство. Ние ќе го искажеме незадоволството поради неземена плата, која што требаше да биде исплатена на 10-ти во овој месец, а веќе доцни 10-ти на дена, вклучувајќи го и утрешниот ден. Мислам, знаете како банките не прашуваат зошто доцни платата, значи имаме притисоци, треба да се платат кредити, треба да се платат други давачки, треба да се организира сето тоа. Премиерот Ковачевски од Минхен, каде присуствува на тамошната безбедносна конференција, ги повика здравствените работници на трпение. Тимо домашни и странски експерти како што потенцира работат на решавање на проблемите со хакирањот систем на фондот. Вели пари во буџетот за плати има, но се бара начин како да се префрлат кај работниците. Јас го разбирам револтот на здравствените работници. Прво имаше информации дека немало пари во буџетот. Пари во буџетот има и во фондот за здравство, и во централниот буџет. Меѓутоа, со оглед на начинот на кој што се исплаќаат платите и со оглед на сајбер нападот кој што се случува, тоа не беше можно да се направи во изминатите денови. Ние работевме заедно со Министерството за финансии и со вработените во трезорот да може да се направи од централниот трезор, која што е комплицирана операција, меѓутоа на која што ќе се работи. Репрезентативниот синдикат на здравствените работници утре напладне ќе одржи состанок на кој во зависност од состојбата ќе одлучи како ќе постапи. Не се исклучува можноста од протести во текот на следната недела.